се го зафати поголемо невреме, кое што траеше околу 20 минути. И сега најбитно, прво да кажам, дека нема пријавено повредени во здравниот дом, во брзата помош во Делчо, што е најбитно при вашите ситуации. Има настанато материјална штета од соодветно поголеми размери, со откорнати покриви од индивидуални домови, од неколку институции. Имаме повеќе дрва кои што се откорнати и паднати. Водостојот на реката е во рамки на нормалното, така да нема појазност од излевање на пералница. Штетите ги расчистуваме. Комуналното предпријатие на терен, заедно со Територијалната противпожарна единица во Делчево. Машините се на терен, главните сообраќајници ги расчистуваме, а потоа ќе укажеме, значи, одредени санации и помоши на индивидуалните домови каде што се имаат случајно поплавени подомски простори.